Во името на Отецот и Синот и Светиот Дух. Амин. Почитувани, овој пат ќе зборуваме за деновите на страсната или страдалната седмица. После празникот Светници, за православните христијани започнува светата седмица, која уште се нарекува страсна седмица. Зборот страсна значи страдална. Ова е последната седмица од Великиот пост. Зошто се нарекува страдална? Затоа што содржината на светите богослужби во овие денови е специфична и зборува за Христовите страдања. Оваа седмица посветена е на одбележувањето на последните денови од земниот живот на Спасителот Господ Исус Христос, неговото страдање, смртта на крстот и погребението. Започнува со неговото триумфално влегување во Ерусалим, а завршува со неговото воскресение. Секој ден од оваа седмица се нарекува велики или голем, па да почнеме поред. После триумфалниот дочек во Ерусалим, следниот ден на Велики понеделник, Господ Исус Христос отишол во Ерусалимскиот храм со намера да поучува. Кога влегол во храмот, многу се разочарал. Зошто? Затоа што наместо храмот да биде исполнет со луѓе за молитва и читање на законот, таму нашол полно трговци. Наместо молитва, тука се извршувале разни трговски и бизнис работи. Таквата гледка жестоко го разочарала Христа. Тогаш он силно се вознемирил и почнал да ги растргнува поставените тезги, растурајќи ги продуктите што биле изложени за продавање. Христос велел: напишано е, домот мој е дом за молитва, а вие го направивте разбойничка пештера. Лука 19. Таквиот негов однос ги налутил еврејските старешини и фарисеите, па тоа била уште една причина за осуда, но се плашеле од народот, затоа што целиот народ во претходниот ден викал: Осана, Осана, благословен е оној кој доаѓа во името Господово. На Велики понеделник се сеќаваме од Евангелието за неплодната смоква, Лука 13 глава. Тогаш, зошто баш овој настане земен како символика за овој ден? Во една прилика кога Господ Исус Христос наишол на смоквино дрво кое било полно со лисја, но немало плод. Тогаш он ја проколнал смоквата за секојаш да остане неплодна. Аналогно на тоа е јудејскиот народ, како избран народ од Бога, не го позна и не го призна како Син Божи и вистински Месија. На Велики понеделник црквата се подсетува и на старозаветниот праведен Јосиф. Јосиф бил продаден од неговите браќа во Египет. Јосиф бил праслика на Спасителот Господ Исус Христос. Најпрво бил понижуван, но потоа станал најважната личност и близок соработник на фараонот. Браќата го продале поради страв за наследството, исто како што јудејските старешини се плашеле од Христа за нивната власт. Во Евангелието на овој ден на утрената богослужба одредено е да се чита делот за непослушните лозари, кој се однесува на Христовата улога, Матеј 21. Исто како што лозарите не го познале вистинскиот наследник, така и Христос не беше познат од јудеите како Месија и беше убиен надвор од градот. На Велики вторник Господ Исус Христос повторно дошол во храмот да поучува. Овој пат храмот бил празен од трговците. Тогаш он ги дава на последните морални упатства. Светиот и Велик вторник од оваа најсвета седмица е украсен со споменот на 10 девојки од прекрасната парабола во Евангелието Матеј 25. Со ова воспоменание црквата не повикува да бидеме подготвени, држејќи ги светилниците на добродетелите запалени, за да го пречекаме небесниот млад оженец, Господ Исус, кој ќе дојде ненадејно.
било тоа посебно при мигот на нашата телесна смрт или општо при второто негово доаѓање, кој што ќе се случи при свршетокот на светот. Всушност, со оваа парабола он ја раскажува параболата за 10 девојки за да обрне внимание на милосрдието, а истовремено ги поучува сите да бидат подготвени за доаѓањето на судниот ден. Светото Евангелие ја предлага оваа парабола со цел некој практикувајќи ја девственоста како добродетел, да не ги занемари и другите добродетели, а особено милосрдието. 5 од девојките ги именуваат мудри, затоа што на девствената тие му го придодели изобилното масло на милосрдието, а другите 5 ги нарекува неразумни, кои исто така биле девствени, но го немаат елејот во своите светилници, добродетелите. Светилниците ги представуваат добродетелите, а елејот го представува милосрдието. Зборот милосрдие значи доброчинство. Во преносно смисло ова парабола зборува за вечниот живот. Освен оваа парабола, Христос ја кажал и параболата со талантите. Со оваа парабола он ни советува да ги негуваме и да ги зголемуваме даровите што Бог ни ги дава, а се за Негова слава. Преку параболата за талантите Христос поучува да не бидеме мрзеливи во негувањето и усовршувањето на даровите дадени од Бога. Оти мрзеливоста е голем грев. Преку ова Христос ни порачува: дојдете верни и работете ревносно за Господа, зашто Господ на слугите им дава богатство и благодат на секој што ќе го умножи талантот. Оти секој човек има посебни дарови. Еден да стекнува мудрост со добри дела, а друг нека извршува служба на просветлување. Верниот нека го споделува знаењето со ненаучениот и така натаму. Така ќе го оплодиме позајменото богатство и, како верни управители на благодатта, да се удостоиме за радоста во Господа. За неа удостојне Христе Боже како човеколюбец. Поучувајќи, тогаш Христос ги кажува пророштвата за судбината на градот Ерусалим, кои што се случиле набрзо во 72-та година, кога градот бил разрушен. На Велика среда се пеат богослужбени песни за жената грешница, која со миро го помазала Господа Исуса Христа во Витанија, во домот на Симон Губавиот, Лука 7 глава. Помазувањето со миро го символизира Христовото погребение. На Велики четврток си спомнуваме за тајната вечера. Тука правиме спомен на 4 големи настани од животот на нашиот Спасител, Господ Исус Христос, и тоа: миењето на нозете, јудиното предаство, востанувувањето на Светата Евхаристија и молитвата во Гециманската градина. Ова е опишано кај евангелистите Лука, Матеј и Марко. Прв чин што се случил на тајната вечера е миењето на рацете и нозете. Според јудејскиот обичај, пред секој оброк луѓето морале да си ги измијат рацете до лактите, а по завршувањето на оброкот си ги миеле и нозете. Христос верно ги извршувал обичаите и лично он, после вечерата, им ги измил нозете на апостолите. Ова е запишано кај евангелистот Јован, глава 13. Вториот чин е идентификувањето или посочувањето на Јуда како предавник на Христа. Како се случило тоа? Јуда прв од апостолите на масата се пружил да јаде. Ете раката на оној што ме предава е со мене на трпезата, рекол Христос. Лука 22. Со тоа Христос не го поттикнал Јуда на предавство, туку само му дал до знаење дека знае што подготвува и што ќе се случи. Зошто Христос дозволил да биде предаден? Предавството на Христа од страна на Јуда е многу важен момент во учењето на црквата за вечното спасение на луѓето. Вистинската причина зошто Христос му дозволил на Јуда да оди до самиот крај за извршувањето на предавството е поради
дадената морална слободна волја на човекот. Христос однапред знал што ќе направи Јуда и секогаш, дали директно или индиректно, се обидувал да влијае на него, но безуспешно. Пред предавството Јуда бил обседнат со идејата како да се одмазди не само на Христа, туку и на апостолите. Христос преку црквата и денес не предупредува сите за нашите лоши постапки, но не влијае директно како не би ја нарушил нашата слободна волја. Христос станал невина жртва. За време на извршувањето на неговите планови за предавство, замислени од гнев, Јуда доживеал моменти на жалење и срам. Реализацијата на таквата негова помисла, а и желба, зависеше од него самиот, а не од Христа. Како? Доволно ќе беше Јуда да дојдеше пред Христа, да се извини и да побара прошка. Доколку го направеше тоа, тој во тој последен чекор, но и подвиг, сеќе му беше простено. Оти нема грев што Господ нема да ни го прости доколку искрено се покаеме. Матеј 12. Кога целата гадна и грешна работа заврши, Јуда изврши самоубиство со бесење. Предавството го изврши, парите ги зеде, но доживеа длабоко разочарување. Сгрешивот и предадов невина крв, рече тој, и како ги фрли парите во храмот, излезе и отиде да се обеси. Матеј 27. За жал со вакви појави се соочуваме и ние денес. Колку би било корисно примерот на Јуда да ни биде за поука. Третиот важен чин што се случил на тајната вечера е востановувањето на светата Евхаристија. Според евангелистите Матеј и Марко, Јуда бил означен како предавник пред востановувањето на светата Евхаристија. Матеј 26, Марко 14, Лука 22. Според Емилијан Чарнич, познат професор, Евхаристијата е нов сојуз помеѓу човекот и Бога, кој после неговото вознесение ќе представува света заедница на љубовта изразено во светата литургија, која што ја служиме до денешни денови. Важно е да се знае дека светата Евхаристија не е обично сеќавање на Христа и неговото искупително дело, туку постојано негово присуство во светот. Кога ние верните после молитвите кон Светиот Дух на светата литургија го примаме телото и крвта Христови за очистување од гревовите и за вечен живот, всушност ние реално и вистински го примаме вистинското тело и крв Христови. Римјаните 3, Ефесјаните 2, Јован 1. Четвртиот настан е првосвештеничката молитва на Господ Исус Христос во Гециманската градина. После тајната вечера Господ Исус Христос заедно со учениците отишол на последната негова молитва во Гециманската градина и таму бил фатен, а потоа одведен на судење. Оваа негова молитва позната е како првосвештеничка молитва. Тука он се моли како човек, бидејќи бил свесен што ќе се случи со него. Христос се моли: Отче, ако е можно, нека ме одмине оваа чаша, но не како ја што сакам, туку ти. Матеј 26. На Велики четврток има многу символика која што се практикува и денес. На овој ден нашите предци не работеа по големи работи и вршеа многу обичаи, од кои најважен беше фарбањето јајца. Првото фарбано јајце е секогаш со црвена боја како символ на Христовата крв. Оваа традиција е сочувана и денес. На Велики четврток наутро после отслужената Василијева литургија се прави маслосвет. Во четврток навечер во црквата се одржува утрената богослужба. На Велики петок се читаат 12 делови од Светото Евангелие. На крајот од богослужбата свештеникот го изнесува крстот од олтарот и прави опход во храмот. Луѓето се помазуваат со свето масло, кое ја лекува душата, но и телото. Велики петок е денот на Христовото големо страдање. Христос понизно ја прифати осудата
На Велики петок по претходно обвинение, судење и осудување, Господ Исус Христос беше одведен надвор од Ерусалим и беше распнат на крст на местото викано Голгота. Ова е најголемата неправда во историјата на човештвото. После распнувањето телото негово било положено во гроб. Ова е ден кога не се работи, туку секој се сочувствува со Христовите страдања. Старите велеа дека на овој ден ниту пилињата не пеат. За верните ова е најтажниот ден во годината. Откако Христос умре на крстот, се случи затемнување на сонцето и силен земјотрес. Според каноните на православната црква, на овој ден постот е најстрог. Не се јаде храна, па ниту вода. Распнувањето како најсурова казна. Распнувањето било посебна форма на смртна казна во тоа време. Не може да се опише маката на распнатиот. Покрај неподносливите телесни болки во сите делови на телото и страдањето, распнатиот доживувал и смртна душевна болка. Ниту извршителите на екзекуцијата, обично тоа биле сурови луѓе, не можеле мирно да ги погледаат страдањата на распнатиот. Телото на осудениот се оставало да виси на крстот понекогаш неколку дена до моментот на смрт или задушување. Бидејќи смртта на Господа Исуса Христа настанала многу брзо, колената не му биле прекршени, а телото било погребано. Утрото на богослужбата на Велики петок се изнесува плаштаницата која го прикажува погребувањето на Христа. Таа е поставена на украсена маса во текот на денот и вечерта може секој да помине под плаштаницата, символизирајќи ја нашата солидарност со Христа и нашата вера во Него како Бог. Во црквата на Велики петок навечер се служи утрената за Велика сабота. Целата богослужба е со тажна содржина, каде се врши оплакувањето на Христа. На крајот од богослужбата се вади плаштаницата и се прави опход околу храмот како символично погребување на Христа. Почитувањето на плаштаницата продолжува до сабота навечер, се до неколку минути пред воскресението. Зошто Христос беше осуден? Се уште се поставува прашањето зошто Исус Христос беше осуден. Најпрво треба да знаеме дека Христос беше осуден и распнат од луѓе кои надворешно ги беа запазиле сите одредби на нивната вера, па дури биле убедени дека направиле многу повеќе од тоа што законот им одредувал. Сметајќи се себе си за единствени чувари на законот, јудејските старешени во Христа гледале човек кој го прекршува законот. Но всушност главната нивна грижа била во тоа што во Христа гледале човек кој ја загрозува нивната положба и привилегии, иако знаеле дека прават големи злоупотреби. Затоа ќе речеме дека надворешната причина за осуда на Христа била зависта и злобата. Тие жестоко се бореле за зачувување на власта. Христос добил казна како најголем злочинец, иако не направил ниту едно злосторство. Пред се треба да се знае Христос не бил ниту криминалец, ниту разбойник, ниту крадец. Тоа е едната човечката димензија, но има и друга теолошка или верско-спасоносна димензија. Неговото страдање за нас христијаните има спасоносно значење. Христос пострада заради нас и заради нашето спасение, се вели во символот на верата член 3. Он доброволно се принесе себе си како откуп пред Бога за гревовите на луѓето. Никој друг не можеше да принесе таква жртва, освен единородниот Син Господ Исус Христос. Во беседата за Велики петок на Свети Јован Златоус вели: Христовата смрт на човекот му носи спасение, оти без неговата смрт за човекот нема надеж. Христос пострада на крстот и се даде себе си за жртва и го помилува целото човештво, од Адам и Ева па се до свршетокот на светот. Треба да знаеме дека нема ништо повредно од вечниот живот. Тоа е најголемото богатство за секој човек,
особено за нас христијаните, кои што веруваме во Исуса Христа, оти каква корист за човекот и целиот свет да го придобие, ако на душата своја напакости, или каков откуп ќе даде човек за својата душа, Матеј 16. Подготвувањето на луѓето за Царството Небесно се протега низ целата Христова проповед. Всушност, он за тоа дојде, да имаме живот вечен и да имаме изобилие. Јован 10. Христос проповедал за спасението на луѓето и за својата победа над смртта. Он тоа го правил со зборови, често пати употребувал метафори, а правил и чуда. Но народните управители на Христовите зборови и чуда им давале човечки димензии. Тие тоа го осудувале како богохулство. Марко 2, Јован 19. Но пред Пилата синедрионците не ги спомнувале религиозните обвиненија, туку измислувале политички клевети. Велеле дека е човек кој го крева народот против римските власти и се нарекува цар. Со тоа тие го придобиле Пилата и тој изрекол смртна пресуда. Синот Божи трпеше такви маки за да не научи на кротост и трпение, да не научи да простуваме навреди и да ги сакаме сите луѓе. И ако го правиме тоа, тогаш Христос се радува. Ако ние сме зли и правиме зло, тогаш он тагува и страда, бидејќи не може да ги прими злите луѓе при себе во Царството Небесно. Секоја навреда кон ближниот е навреда кон Бога. Велика сабота е ден на жалост. Во овој ден домаќинските работи се дозволени само допладне. Велика сабота е предпоследниот ден на Страсната седмица, кој ја раскажува приказната за тоа како Христос слезе во пеколот. Што е пекол? Пекол или ад е религиозен поим што означува место во кое по смртта одат душите на луѓето што правеле гревови за време на животот. Пеколот е категорија што се јавува во речиси сите големи религии. Вообичаено на овој ден се пече великденски леб, символ на Христовото тело, денес најчесто козињак, а оние кои во четвртокот не можеле да добијат да обојат јајца, тоа може да го направат сега. На вечерната богослужба верниците носат леб и јајца кои се осветуваат во црквата. Свештеникот ги носи плаштаницата и Евангелието и заедно со насобраните верници, носејќи запалена свеќа, прават опход околу храмот. На полноќ свештеникот 3 пати го објавува воскресението со зборовите Христос воскресна, а народот одговара на вистина воскресна. Следниот ден, Великден, е светлото Христово воскресение. По правило, божествената литургија треба да започне после објавувањето на Христовото воскресение, на полноќ. По полноќ свештеникот во црквата ја изгаснува светлината и ги повикува верниците да дојдат и да добијат светлина од вознемирувачката светлина, бидејќи Христос воскресна. На Великден луѓето носат нова облека, одат во црква и јадат јагнешко. Сега светот е подобар и посветол. Важноста на Христовото воскресение. Кулминацијата на страдањата на страдалната недела во Ерусалим беше воскресението и тоа им даде силна надеж не само на апостолите, туку и на милиони Христови следбеници широм светот низ вековите и денес. Оти верата во Христовото воскресение е основа за верата во воскресението на умрените, за кое проповеда црквата, 1 Коринтијаните 15. Затоа велиме дека Великден е празник над сите празници и е темелот на христијанската вера. Освен тоа, воскресението Христово е наважниот настан во историјата на светот, чии плодови и благодети ги чувствуваме и уживаме и ние, денешните христијани, и така ќе биде до свршетокот на светот. Воскресението е вистински настан кој се случил пред повеќе од 2000 години. Тоа не беше привидение, ниту измислен настан, туку проверена вистина од апостолите, а потоа и од мноштво луѓе на кои Христос им се јавил.
Најпрво апостолите се сомневале во зборовите на Марија Магдалена, па истрчале да проверат во гробот, каде што било положено неговото тело. Од сите сомневања особено внимание привлекува сомневањето на светиот апостол Тома, кој не сакал да поверува додека не ги допрел раните на телото негово. Јован 20. Нивното сомневање не е само заради нив, туку и заради нас. За воскресението Христово забележителни се 3 моменти и тоа. Прво, оправдување пред Бога. Христос беше предаден и претрпе крстна смрт за нас луѓето и заради нашите греови, а за наше спасение. Всушност, целта и смислата на неговото доаѓање на земјата беше избавување на луѓето од гревот и упатување кон вечното спасение. Втор важен момент е победата над смртта. Во тропарот за Великден пееме: Христос воскресно од мртвите, со смртта ја победи, а на тие во гробовите живот им дарува. Смртта е најголемиот непријател на човекот. Тоа е казна за нашите гревови, но со воскресението Христос ја победи смртта. Он се ослободи од смртта и воскресна затоа што таа повеќе немаше сила, па ниту моќ да го задржи. Он се покажа посилен од неа. Затоа светиот апостол Павле извика: смрт, каде ти е осилото? Пеколу, каде ти е победата? Осилото на смртта е гревот, а силата на гревот е законот Божји. 1 Коринтијаните 15. Објективно, преку страдањето на крстот Христос ги ослободи луѓето од гревот, а со воскресението ја победи смртта и ни даде можност за вечен живот со Бога. Третиот момент е обединувањето во Христа. Верувајќи во Христа, ние се обединуваме и се соединуваме со Него. Како? Светиот апостол Павле одговара: знаејќи дека Он кој го воскресна Господа Исуса и нас ќе не воскресне преку Исуса и ќе не постави со вас. 2 Коринтијаните 4. Или уште истиот апостол вели: Бог и Господ го воскресна и нас ќе не воскресне со силата своја. 1 Коринтијаните 6. Соединување со Христа значи Бог се грижи за нас и не ја гледа нашата неправедност и грешност, туку Христовата праведност и искупувањето. Преку нашата смрт и воскресението ние умираме во Христа, а потоа живееме со Него. Знаејќи оти Христос, откако воскресно од мртвите, нема веќе да умира. Смртта нема веќе власт над Него. Римјаните 6. Така, нашето обединување во Христа е возможено преку воскресението Христово. Оттаму ќе речеме: Христовото воскресение е и наше воскресение и Неговиот живот е и наш живот. Ние нема да останеме во смртта, туку веруваме дека со Него ќе живееме во вечниот живот. После воскресението, ние сме едно со Христа. Он е глава на телото, односно на црквата. Како што Христос воскресно од мртвите преку слава на Отецот, така и нам ни е овозможено да одиме во обновен живот преку Христа. Римјаните 6. Што не смееме да правиме за време на Страстната седмица? Светата седмица во црковниот календар е најтажното и најстрогото време на постот. Има многу забрани кои мора да се почитуваат во овие денови. Тие се однесуваат не само на исхраната за време на постот, туку особено за нашиот меѓусебен однос. Времето на Страстната седмица е посветено на строго почитување на верскиот пост и постојана молитва. Забрането е и одржување на било какви забави, ако е можно во текот на овие денови водете скромен и мирен живот. Што да правите за време на Страстната седмица? Страстната седмица е последната од Великденскиот пост. Верскиот пост во Страстната седмица е најстрог. Се конзумира главно чај, овошје, леп и вода. Црквата заповеда во последните 3 дена да се конзумира само леп и вода. Должност на секој христијанин е да се придржува на овие одредби на црквата во време на најсветата Страстна седмица. Амин.